Бобане! Бобче! Боби! А, тато. Е, значи, Боби, Бобче, сине бе, значи, тато сега пишуе молба. Добро. За дечиот датак, значи. Добро. А овај молба тато сега што го пишуе за дечиот датак, значи го пишуе тато, све напиша. Пиша молба, пиша Боби Додевски. Само треба да пишу и кад си роден. Молим? Ја, треба да пишу кад ти е роѓендан, сине. Знаеш тој, кад те теглив тебе за уши? Па мене ме тегли увек за уши, у школа ме тегли за уши. Не бе, сине. Значи, мислу, кад ни на нас доаѓа пуно гости? И вчера. Ама не, не, не бе, сине. Значи, кад ни доаѓа пуно гости, па тек те теглив на уши, мислим, за уши те теглив тебе. А, роѓендан кад ми е? Е, кад ти е роѓендан? На 21 мај. Добро, 21 мај. А кој година? Како кој, свако година бе, тато? Бобане бе, Бобче бе, Боби, сине бе. Ај симни тој капо бе, сине. Зашто да го симну капо? Зашто на празно тенџере не се ставља капак бе, сине. А, тако ли? Е, па како? Е, ти стани па ги соблечи фармерке. Зашто после да се облачам фармер? Па мама вика, џабе ги носи татко ти фармерке кад нема ништо у нима. Море, ја да не сам мајка ти, гола и боса ќе си оди бе. Нема ништо од гардеробот да има, знаеш? И она исто кажа за тебе. Што кажа? Да чекала на тебе, ни ја не би се родија. Ај, оди играј се тато. Чао, тато. Молба. За дечиот датак. Ма ти се побеа, ова ја ќе си пишу молба, добра ни е држава, она си дава паре, молба, молба, субвенција да даде за стоку, ја, овакво говеце што чуваш дома, доста ти е.